придружуваме со нашата емисија во сабота. Предпладне, верувам дека сите сте пробудени, дека го пиете утринското кафе, верувам дека ви се допадна песната. Зошто нозе не ме држат, баба да станам? Нели, слушнавте една весела песна, која што реков мојот сопруг Орце Стевковски отпеа на филиграни 2014 година и доби награда за најсвадбарска песна, и тоа мене многу ми се допадна. Е, сега во тој дух ќе продолжиме со многу песна, со многу музика, весели акорди, и знам дека едно од момчињата ќе го препознаете, затоа што е мој драг пријател и добар хармоникаш, а другите ќе ги запознаете од ова утро, токму од нашата емисија Патот на светлината. Пим велам добро утро пред се на Владко Џепич. Добро утро, Владче. Добро најдов. Јас те побарав за да ми свириш така нешто весело, но ти ми дојде субава тајфа и ќе ми кажеш, значи, го повика колегата. Колегата Илија Димовски и Димовски. Александар. Ама не министерот. Сантовски. И Александар Сантовски. А, Сантовски. Иле, добре дојде во емисијата. Добре ве најдов. И сега добро е чувството со хармониката, со песната. Реков, не министерот, но добар хармоникаш. Велат дека те битува за свирка добро. Меѓу добрите. Така ли? Меѓу добрите. Ме радува многу. Аце, Аце, што си убав, Аце? Ајде, кажи малку за себе. Па добро, ја... Дојде во нашата тајфа. Дојде во тајфата. Со Илија се најдовме, почнавме да се дружиме, да соработуваме за композиции и негови, јас да ускокнам во пресред каде што има... Студиска снимка, така. Студиска снимка, да снимиме тоа за во студио кај мене, затоа што јас имам музичко студио, да кажам. Инаку, јас друго, со друго се занимавам, друга музика правам, но и покрај тоа е за во пресред на... А се, може ли да подготвиш филмска музика? Може, може. А, за следната филм на наша ТВ, Патот на светлината, те бараме за музика. Може, договорено? Не, договорено. Договорено да падне пред гледачите. Така. Владче, знаеш дека јас сега одеше песната од Орце, нозе не ме држата, од играње, ме знаеш по темперамент и јас сакам да играм и да се веселам. А еден човек кој што многу убаво свири и на хармоника, а и твој идол е, знам, а и мој, о соседството, Бранимир Ѓокич. Знам дека вие свирите убаво ора од него и посакувам за поздрав на гледачите од вас да биде токму тоа. Нема проблем. Може ли? Може. Звучеше, навистина благодарам. Еве ми исполнивте желбата. Или ајде да збориме за тебе. Рече дека учествуваше на Гранд Звезди. Така? Да. Влезе во потесниот круг за да настапиш токму таму на големата сцена. Не. Јас гостував во канал 5. А, во канал 5. За Гранд Звездите. Таа мисија беше посветена на младите таленти и пијачите. За Зорица Брусли беше посветена емисијата.
како Зорица лажела дека имала факултет. Ето, интересни збиднувања, не ли? Жената, се познавам јас со жената, јас во Белград бев 2010-та. Во ресторан се сретнавме, се запознавме, незиниот маж, Мирослав Параѓовеш, кемиш, да. Мене ми е многу добар идол, ја го обожавам неговиот стил на музика. Так. Се гледаш пред огледало и свириш, како кемиш. Понекогаш да, понекогаш тоа, нема да тоа ми е навика. За Зорица, да. Ке зборуваме за тебе, затоа што ти си мојот гостин. Да. Ти ми кажа дека сакаш да поздравиш некого посебно од нашата македонска естрада. Така. Ајде, да го поздравиме човекот кој што е наш заеднички пријател. Така, јас пред се би сакал, ете да го поздравам мојот драг пријател и многу близок. Така. Господинот Благоја Груевски. Така, Благоја Груевски. Така. Он у животот многу ми помогна. Фала му за тоа. Голема благодарност и до неговиот брат, што ете така снимав песна во неговото студио, Дајте чаша вино, што никогаш во живот тој сон мене не ми се остварил. Ама ете, еден ден, значи, се оствари сонот. Велеше дека не да. Може да се оствари, но песната, се оствари. Што е снимав, песната што е снимав е стара. 20 нешто години. Значи 20 нешто години помина. Дајте чаша вино. И јас ете, јас снимав. И си задоволен, така? И задоволен сум. Сега се подготвува уште една песна. Уште една. Ова ми намирисува дека ти ќе поминеш од хармониката на во листата на пејачи. Или и тоа е тоа? Па, видете, хармониката мене ми е само инспирација за правење песни. На песни? Да, за правење. Имам направено доста мои песни. Значи, на некој начин, еве, автор сум на неколку... Песни кои што ти си ги пееш, така? Така, да. Значи, се подготвува CD? Па, се уште не се подготвува, зашто веќе сум напрел песни, сум напишал доста, значи за едно CD да се сниман, имам напишано 10 песни, од кои 2 балади се, прекрасни балади. И CD-то да го видиме и да го промовираме овде. Па може и тоа, и сега да. Маестрово ќе гостува ли на свирките? Маестро Владко Џепиш. Зошто да не? Да. Ке гостува како? Како не, ке свириш на повеќе песни, Владко? Да. Да, на сите. А се, ајде кажи ми за твојата музика, која што ти ја негуваш. Сега те земахме во тајфата на народњаците, но песните, музиката која што ти ја негуваш. За другиот стил? За кај тебе, да, твојот друг стил. Па добро, ја правам амбиентал хаус музика. Тоа е смирена музика, односно легува во амбиентална музика, тоа значи за опуштање на сите. Значи йога? Па йога може да се практикува кога се слуша таа музика. Инаку се користи во многу филмови, значи таа музика. Сакам филмска музика за патот на свечка. Да, так. Како да кажам, ти си приврзан кон таа. Јас компонирам целосно, значи сите инструменти, се што за таа музика јас го компонирам. Значи јас сум тонмајстер, композитор, продуцент, комплетен, се сум јас. Браво. Веќе и завршувам на факултетот каде браво што сум. Браво за те. Студирам за композитор и за тон. Тука во Македонија или во Тука во Македонија, во ЕСРА факултетот. Так. И се надевам дека ќе во однос на таа музика ќе успеам многу. Дај Боже. Да биде сето добро. Е, Владче, сега јас чекам песна, нели, после ороди песна. Да, верувам дека Силија имате подготвено, така или? Да. Хајде да слушнам сега што ќе бе отпеете за мене и гледачите.
Нављубените, а стварно се чудам кој да ги разбере жените. Одиме со реклами, а потоа се враќаме со муавет во студиото. Интервју на наша ТВ во сабота и недела. Следите ги разговорите со министри, градоначалници, пратеници, директори на институции, професори. Во саботното интервју наш гостен пратеникот од Обштина Валандова, Гјоко Камчев. Обштината, заедно со Министерството за транспорт и врски, спроведе постапка за урбанизација на индустријската зона во Рабро, која што се состои од 49 парцели, и некаде тоа во пак е површина од 17 хектари, чиј скоро сите
skoro sve je prodadeno, svi te placevi se je prodadeno i po ta industrijska zona. Gledajte intervju na Naša TV, sabota 17 časat. Like za odmor vo Turcija. Like za odmor vo Antalija. Like za uživanje. Like za mojeto patување. Like za новото и релаксирано лето. Со Савана во Анталија. Време е да одморите од реклами и да уживате во производите на Донија. Донија, традиција и задоволство. Има места кои ги сакаме и посетуваме само поради вкусните јадења, добрата услуга и пријатниот амбиент. Има и места кои прераснаа во синоним за добра забава, квалитетна услуга и беспрекорно вкусни јадења. Ете таква и носталгија, која и официјално доби прва награда за најдобар угостителски објект во град Скопје. Повелете, уверете се. Имате проблеми со вашиот кров? Не очајувајте. Сакате кров само за еден ден? Ние го имаме најбрзото и енергетски најефикасното решение, кое е и економски најисплатливо. Кровни панели. Горенско. Браво, ние сме во земјани. Да, да. А јас сум Мерлин Монро. Билјана, тенка, висока. Освежителен безалкохолен коктел и Билјана Оранж од Словен Билјана. А пробајте ги и Словен мултивитаминскиот негазиран пијалок со 10 витамини. И Словен Оранж. Синило во недоглед. Морето тиркизно. Коралите волшебни. Погледот незаборавен. Одморот екзотичен. Дозволете и на Хургада да ве освои во Египет со Савана. Еден поинаков одмор. Организација на настани. Толкување. Превод. Издавачство. Обуки. Логистичка поддршка. Адвербу. Долгогодишно искуство. Ефикасност. Професионален пристап. Висок квалитет. Advertisingот е најдобрата забава која може да ја има човекот кога е облечен. Драги наши, веднаш по рекламите се враќаме во студиото, во Наша ТВ, телевизијата кој што вие сакате. Во сабота, наутро, секогаш започнува ова наше другарување заедно со вас и постојано велиме, ајде додека домакинките ја следат нашата емисија да го подготвуваат и семејниот ручек, за да нема кавги дома, за да биде се песна и за да биде се убаво. Малку подосна ќе видиме за оние кои што подосна може би се пробудиле, што ќе биде менито на денот, иако
некако ми кажа дека сакале да биде дереска селско месо. Но велат, доколку подготвувате селско месо, тоа нека биде во земјена тава, затоа што најубаво е и највкусно е. Еве, нека биде рецепт на денот, едно убава тава со селско месо. А ја сега ќе поминам веднаш на Владко, за да го запрашам. Владче, бидејќи се немаме ведено, што има ново кај тебе? Е, нешто свежо ми изгледаш, дали си заљубен многу или те исполнува саканата? Па има, од се по нешто. Од се по нешто. Да, али претежно се по стара факултет, свирка. Свирка и се. Тоа е тоа. На факултет. Тешко, но знам сега дека подготвуваш и некого да учиш, да свири, така? Па да, имам 20 мои ученици, на кои им давам часови по хармоника. Да. И многу сум задоволен нив како напредуваат и се. Браво, браво. Значи, и во облика ги поздравувам. Ете, нека ти се множат и учениците и успесите во твојот живот. Благодарам. Илија, убаво пееш, рече, сите песни од Благоја ги пееш убаво, така? Така, да. Со љубов гледам дека ги пееш песните. Па, зашто се све претежно љубовни, така, и ја имам напишано љубовни песни, така, да. Тоа значи ли дека е заробено срцето? Кон неговата музика? Твоето, кон љубовта? Да. Па сега, да, во мојата нова песна што е, имам напишано и снимано, се работи за мојата љубов. Ага. Мојата... Срце во решетки? Аца, твоето срце во решетки или слободно е? Не, сега е слободно. А, слободно е, значи нема решетки слободно. Нема решетки, може сега. Е, ајде за твоето слободно срце, сега чекаме на едно оро од исто наш заеднички пријател Јове Кекеновски. Да, да го поздравиме. Да го поздравиме, Јове, ајде да слушнеме оро. Може? Извезовте. Како да сте вежбале цел ден. Свилен конец. Како свилен конец. Иле, кога пишуваш за тебе, кога компонираш за себе, прво правиш музиката или заеднички ти доаѓа и музиката и текстот? Е, па се овака, ќе ви кажа маца така на кратко. Зашто секој различно твори, затоа те прашува. Мојата инспирација доаѓа од нутра. Значи, секојаш кога си легнувам, ночно време, кога ја доаѓам кај... Се ноќи ти доаѓа инспирацијата? Така, само по себе, значи... Да. Не сум јас некој автор, ама ете, така ми доаѓа, значи, по себе, да. Да, е. Ностоп, кој ќе легнам,
аз затворам очи малко, ми доваѓат идеи. Текстови. Идеи како јас да напишам песна. Ага, е, браво. И песната ја служувам така по тоа што е. Значи, прво ја ќе измислам наслов на песна, наслов некој име ќе измислам, и после на крај ја додавам музиката. Значи, морам прво музиката направам, за да ја направам и песната. Се да се совпаде, да. Така. Значи, наместо да спиеш, ти твориш. Па, на некој начин, да, јас армониката се дружам веќе 30 години. Тоа е, не кажувајќи, мислат, е, колку си многу стар. Да, тоа сакам и да, тој сакам да кажам јавно. Значи, тоа сакам ја баш јавно да го кажам до сите мои пријатели, колеги, кои ги знам, кои ме знаат, кои не ме знаат. Сакам, еве, имам таа прилика сега да ја кажам, да ме слушнат. А има кои ќе ме слушнат. Точно. Да, има кои ќе ме слушнат. Да им кажам јавно дека јас сум една личност, нова планета наша, македонска да речеме. Се гледа. Да, дека јас сум меѓу професионалците. Так, так. Па се гледа како. Многу мина, многу мина пејачи, музичари, многу луѓе, они колку год да им зборам и да им кажувам дека да се појавам, нели, у јавност, на фестивали, многу други тие работи. Значи, толку имам пријатели што, значи, ете, може да ми помогнат на некој начин. Значи, ја сакам, еве, како што и сите сакаат, сакам и ја. Значи, да настапуваш, да си препознатлив, така. Да, сакам да се појавам на Цветници, сакам на Валандово, сакам, еве, Охрид, има Охридски фестивали, има Кумановски фестивал, Тетовски фестивали. Так. Значи, ја имам само направена една песна. Добро е што со човекот се запознав, со пријателов мој. И има ете студио и ја планирам бебеќе, еве, се ближи, нели, има сега во Куманово фестивал. И баш за тој фестивал ќе спремам таа прости песна. Многу убава песничка е. Четворка ритам е. Многу убава е. Так. Ќе ја слушнат сите сега за сега. Мазе нашу тајност. Аха. Да, ама после со тек на времето ќе дознаат сите. Е, па убаво. Да. Од режијата ми велат дека времето не истече. Имаме уште време да ја чуеме таа твоја песна. И верувам дека е подготвен и плейбекот, за да можеме да ја емитуваме песната која што и Леа пеа. Така? Да. Лично твоја песна. Ајде, режија, одиме со плейбек за песната, затоа што дојдоа и другите гости. Каде он?
Ете, таа беше убавата песна што Илија компонираше сам за себе. Момци, беше убаво. Иле ќе те оставиме со песнати со виното. Како што викаш, дајте чаша вино. Да даде Господ на свадба да ви играм, така се вика. Во филмот те чекам со добра музика. Владче, те поздравувам и следниот пат дојди ми со нова тајфа. Важи. Може и со ова, и уште со една, да ги запознаваме сите. Ви благодарам што бевте дел од ова наша емисија. Драги мои, чекайте за тоа што следуваат нови изненадувања. Бидете заедно со нас. Драги мои, сабота е, нели, ние сме расположени, Владче, Илија и Аце ги испративме, но јас продолжив да си играм во студиото додека траја рекламите, додека одеше на јавната шпица, затоа што не умеам да седам мирно, а верувам дека вие го подготвувате селското месо, доколку не сте во можност такво нешто да направите, направете си она што вашето срце го сака, но знам дека на крај сите ќе сакате ни убави македонски палачинки со убав мармалат наш направен од модри сливи, како што би кажале Малешевци, и убава дестилирана вода или обична вода од нашите извори, и тоа ќе биде десерт на денот. А вела дека најубав десерт на денот е убавиот збор. Па, драги мои, јас ќе си пеам една песна, има јас што многу ја сакам, а тука еден мој драг пријател, од кога се знаеме, како би рекле нашите, ќе си запеевме денеска ми е сабота, ама сабота е вистина, а на мене на гости ми се лидери.